Ако внимателно не следевте минатата среда, рековме и ветивме и најавивме дека Центарот за плодност Newborn Clinic во Скопје го очекува раѓањето на првото бебе. Тоа и се случи во овие изминати 7 дена се роди првото бебе и особено фактор здравје екипата наша упатува честитки со надеж дека овој Центар за плодност ќе донесе уште многу животи на свет. Со ова го започнувам ова добре дојде во фактор здравје со најава дека и денешната тема ви ја нудиме заедно во соработка со Newborn Clinic, новиот Центар за плодност, а гостинот од таму еве го со неговото представување. Повторно во Фактор здравје и денеска гостува доктор на медицински науки Бирол Ајден, кој што е специјалист ембриолог и воедно стручен директор на Newborn Clinic, со кого денеска го отвораме новото продолжение од Фактор здравје, насловено што да направам при инвитро третман. Но пред да му посакам добре дојде, еве и неговата прва честитка од нас во името на тимот на Фактор здравје. Добар ден и честитки за првото родено бебе. Машко или женско? Good afternoon, thank you very much. It's nice Добар ден, ви благодарам многу, убаво што сум тука. Повторно, првото наше бебе од инвитро, конечно пристигна. Имаме машко, здраво машко бебе, се роди во Италија. Здраве и се во ред. Во текот на неделата имавме уште 5 раѓања од инвитро, едно од Скопје. Три од Приштина и уште едно од Италија. Исто таму имаме 4 момчиња и едно девојче. Сите од нив се здрави, многу сме среќни за нив. Им честитаме и посакуваме совршен живот и многу среќа на сите нив со нивното семејство. Thank you very much for и ви благодарам многу за вашите честитки. Само вашето семејство на Newborn Clinic да се шири, да бидат децата здрави, да бидат имаат успехи пред се здравје во животот. Ви благодарам за овој воведен дел од Фактор здравје. А како што веќе најавив со доктор на медицински науки Бирол Ајден, специјалист ембриолог, денеска ќе зборуваме на практична тема која што е базирана на научни докази и она што како искуство секојдневно се случува во Newborn Clinic. Останете со нас во продолжение. Имав ЦИН-2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека ЦИН-2 предизвикува карцином на грло на матка. После тримесечна терапија на антиоксидансот G132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе ЦИН. Секој утро, пред доручек, земав по една капсула Г и по извесен период почувствував голем напредок. Го решив проблемот со простатата. Болките престана, мокрењето се стабилизира. Сега се чувствувам здраво и редовно го конзумирам Г, зашто знам, G132 плюс натурал ми го смени животот. Животот ми приреди едно непријатно изненадување. Ми беше констатиран рак на дојка. Меѓутоа, јас по медицинска препорака успешно го пребродив сето тоа благодарение на G132 плюс натурал. И денес тој е моето секојдневие. Имунолошкиот систем е одличен, крвниот притисок стабилизиран, шекерот нормализиран. И затоа секој работен ден ми почнува со капсула G132 плюс натурал за убав и успешен работен ден. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете G132 плюс натурал и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Thank you.
sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Protivbolky vo zglobovite i muskulite. Kremi za ladenje, opuštenje i zagrevanje. Poberajte gi vo vašata apteka. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ја почнуваме денешната тема во Фактор здравје, насловена што треба да направам при инвитро третман, тема која што и денеска ви ја донесуваме во соработка со Центарот за плодност Newborn Clinic, кој што се наоѓа во Скопје, поточно на булеварот Борис Трајковски, број 44, каде што овој булевар се сече со булеварот Србија. Директниот контакт со Newborn Clinic можете да го остварите на 02-2734-350 и 077-443-443, а вашите закажувања на термини, советувања и сето она што ви интересира во однос на плодноста, можете да ги остварите и на нивната електронска адреса info@newbornclinic.mk. Во име на оваа институција, денеска зборува стручниот директор, доктор на медицински науки Бирол Ајден, специјалист ембриолог. Докторе, со оглед на фактот дека веќе имате 5 родени бебиња, како што рековте, 4 момчиња и едно девојче, сигурно, посигурно чекорите понатаму и во однос на искуството можете да бидете веќе референтни во однос на она што го работите. Па кога зборуваме за инвитро третман, дали има некоја посебна подготовка која што треба да ја направат двајцата партнери, односно жената и мажот? Всушност, инвитрото е тешка процедура и долга процедура. Исто и од финансиска страна е скапо и пред тоа треба да ги спремиме пациентите многу добро. Всушност, за нас не е важно само од гинеколошки страна испитувањето, може да биде од гинеколошки сосема здрава пациентката, но тоа што е за нас важно е општото здравје. Така што тие треба да бидат сосема здрави пред да почнат со инвитро. Првата консултација е многу важна со докторот, на сите наши пациенти им велиме, ве молам, кажете ни се за вашето здравје, за вашата ситуација и затоа не наплатуваме за консултација, за да може да дојдат и да разговараат со нас за се што сакаат, без никакво плаќање за таа консултација, бидејќи нас не треба секоја мала информација од нив, дали имаат од кајмашката страна, дали кога биле како деца, имале висока температура или некаков друг проблем. Треба да го знаеме тоа, бидејќи ова е главна причина за намалена концентрација на сперматозоиди. Други работи, пример, предходните 3 месеци пред инвитро, треба да престанат да пушат цигари и да пијат алкохол, сигурно. Други работи, пред третманот, кога ќе почнеме да ги подготвуваме со хормонска терапија, треба да престанат со сексуални односи, бидејќи сексуалниот однос прави го штетува ендометриумот, и ако ќе правиме ембриотрансфер, имплантацијата, честно за имплантација се намалува. Потоа, многу пациенти кои се припремаат со користење контрацептивни средства, овие лекови секогаш прават оштетување на ендометриумот и затоа пациентот треба да ги користи овие контрацептивни лекови со знаење на докторот, посебно за подготовка за инвитро. Пробуваме повеќе да ги подготвиме пациентите на природен начин, без контрацептиви, да не ги оштетуваме ендометриумот. Потоа мора да знаеме за сите антибиотици кои користат, дали користат лекови против болка, треба да го прашаат докторот за време на инвитро процедурата. Потоа не треба да пијат нешто што има киселина внатре, како на пример кола и сето тоа, треба се престане со тоа.
Тоа треба да престанат ако се на диета, треба да престанат пред инвитрото. За време на инвитро не смеат да прават, да имаат да бидат на диета. Бидејќи влијае нивото на шеќер во крвта, може да го оштети и да влијае на хормонската терапија, затоа треба да престанат со диета. Тоа треба да бидат многу внимателни за своите генитали. Треба да бидат сосема чисти и цело време се дезинфицираат и ако се навикнати додадат на сауни и базини додека се припремаат за инвитро, треба да престанат бидејќи се отворени за многу инфекции. Рековте дека процесот на инвитро не почнува со самиот технички дел кога вие настапувате и вашиот тим на гинеколози и акушери, туку уште порано, значи 1 до 3 месеци кога ги подготвувате, односно советувате двајцата партнери пред да стапат во инвитро процедура, кога веќе имате индикацијата дека кај двајца партнери ќе се спроведе инвитро третман или инвитро процедура, биолошки подпомогнато оплодување. Што е следно? Дали нешто од исхраната, бидејќи ја споменавте, треба да се исфрли, а нешто дополнително да се додаде и повеќе да се конзумира? Додека трае инвитро процедурата, исто така за нашето здравје, пред инвитрото треба многу е важно со каква исхрана внесуваат пациентите, бидејќи висок индекс на килажата влијае на инвитрото. Тие што имаат повисок body индекс се намалува можноста за бременост, потоа секој ден треба да земаат барем 25% протеини во исхраната да им биде вклучена, два пати неделно да јадат риба или месо. Every morning they should секој утро треба да јадат варено јајце. So if they have specially, ако имаат посебно низок апетит или ако имаат ниско ниво на протеини, секој утро треба две варени јајца да јадат. Едно целосно, едно само белка, за да внесат албумини, односно протеини, и да се зголеми концентрацијата на протеини во телото. About fish, why we should eat fish? Зошто треба да јадеме риба? Бидејќи рибата има минерали, има омега 3 масни киселини, кои што многу влијаат на нашите хормони. Минимум дневно треба да пијат 2 или 3 литри вода. This is not like ова не вклучува сокови, туку треба да биде само вода. Треба да пијат вода, здрава, треба да бидат сигурни за водата, да нема некој да не биде загадена. Затоа водата е многу важна. Секој ден три пати треба да јадат мешунки. Исто така дава многу енергија на телото и на овој начин можеме да го намалиме нивото на масти во телото. Додека трае третманот, треба да пијат фолна киселина, витамин B комплекс, коензим Q10. Сите тие го припримаат нашето тело со многу повеќе енергија, со многу повеќе потенцијал и нашиот метаболизам работи многу поврзо. И сигурно, само ќе дополнам се тоа што го зборувате, оди во корист или на подигнување на нивото на имуниот систем, бидејќи тоа е основа на здравјето, не само кога се работи за репродуктивниот период кај мажот, односно жената. Yes, of course. Секако. Тоа што го кажувам, општо кажувам за нашето здравје. Треба да го правиме тоа без разлика дали чекаме да имаме дете или не. И за мажи и за жени. Ова е така треба да изгледа нашето нормален и здрав живот. Но посебно ако сака да почнат со инвитро третман, посебно треба да бидеме внимателни, бидејќи многу се трудиме, пациентите многу се трудат и ова многу тешка процедура и емотивно и секако болна малку, затоа треба да бидат целосно спремни пред да почнат. За да секако на крајот се добие успешна бременост и се донесе на свет нов живот, ја само сакам да ве потсетам дека и денеска сме отворени за вашите јавувања на 609-1924 и 609-1925, броеви кои што ви овозможуваат директен контакт со Фактор Здравје, и да поставите доколку сакате прашање до доктор на медицински науки Бирол Ајдин, кој што е специјалист ембриолог
и воедно стручен директор во Центарот за плодност Newborn Clinic во Скопје. И да подсетам дека овој Центар за плодност секојдневно можете да го добиете, да го контактирате или посетите на 077-443-443, 02-2734-350 или директно во нивните простории кои што се наоѓаат на булеварот Борис Трајковски број 44, каде што овој булевар се коси, односно ја сретнува, се сретнува со раскрсницата и булеварот Србија во Скопје. Доколку имате интерес, можете исто така да ја посетите и нивната страница на глобалната мрежа www.newbornclinic.mk. Оно што сакам да го дополнам во однос на Newborn Clinic е и благодарноста до господја Ивона Гуцева, која што и денеска преведува од македонски на англиски, односно од англиски на македонски јазик. Доктор Ајдин, ме интересира уште еден податок и уште еден аспект во однос на инвитро третманот, кога се влегува во процедура и кога зборуваме и кога можеби партнерите се прашуваат што треба да направам, посебен акцент се става на жената. Дали има некои посебни совети, реков јас од практично искуство, кои што ги темелите врз научните факти и она што веќе е зад вас во Newborn Clinic? So, first thing, прва работа, пред да се почне со инвитро, или додека трае инвитро третманот, прво треба да се престане со цигари и со алкохол, бидејќи тие се големи убици за нашето тело, посебно ако гледаме од гинеколошка страна. Тоа е огромен ефект, односно негативен ефект за нашата припрема. Втората работа, секако големо влијание има стресот. Додека трае оваа процедура, треба целосно да бидеме смирени, треба да бидеме подалеку од стресни ситуации, ако работиме на стресна работа, ако имаме во нашиот личен живот некои вакви работи, треба да почекаме за инвитро. Прво треба да ги поминеме овој проблематичен период и потоа да почнеме друга работа. Секако, многу важно е нашата исхрана, тоа што сакаме да јадеме, што јадеме. И дефинитивно да не јадеме брза храна, леп и работи кои што доаѓаат од брашно и тесто, да бидеме малку повеќе, да тоа да бираме повеќе протеини да конзумираме, да пиеме многу повеќе вода, тоа на вистина многу важно, не само за инвитро, туку за нашето општо здравје. Потоа секако без знаење на докторот да не користиме никакви лекови или лекови за болка. Треба да бидеме подалеку, ако работиме некоја тешка работа, физичка работа. Ако, например, кога имаме... Подобро е да не го работи тоа, ако додека има инвитро, да го скористат тој период, ако имаат одмор, да го земат, да седат дома, да бидат многу посмирени, да не работат. Сите овие работи ни носат поголеми шанси за успех. Друга работа... Може да го слушнеме првото јавување? Се извинувам, докторе, во име на оној што не чека на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, господјо. Добро дојдовте во Фактор Здравје. Го очекуваме вашето прашање. Голем поздрав до вас и до вашиот гостин. Благодарам. Сакам да прашам нешто. Повелете. Пред една година правим операција. Добро. Каков тип на операција, само по-конкретно кажете? Од циста ми го извади еден јајник. Добро. А се обидувам 15 години да забременам никако, знаете. Добро. Пошто еден месец го имам, три немам, после операција, дали ќе можам тоа со инвитро или не? Дали ва доволно за одговор, докторе? Ви благодарам и ви посакувам вашата желба за потомство да ја остварите, ако не на друго место, тогаш во Newborn Clinic, повелете? Колку што разбрав, го извадили едниот јајник поради циста, таа се уште има еден јајник. Прво секако треба да знаеме дали овој друг јајник работи како што треба и дали е активен, ако хормоните ВСХ и ЛХ се добри. И ако овој јајник има фоликулит, тогаш секако дека има шанси да добие бебе со инвитро. Но секогаш е многу тешко да се остане бремена по природен пат со еден јајник, бидејќи секој циклус, секоја жена има еден доминантен фоликул кој што може да даде
на јајна клетка, но никогаш не сме сигурни дали овој фолекул доаѓа од лева или од десна страна од кој јајник, затоа овие затоа шансата е помала од природен на природен начин, но ако нејзиниот јајник е функционален, тогаш може да дојде на нашата клиника и секако дека има шанса да остане бремен со еден јајник. Ви благодарам за овој прв дел од фактор здравје, а не само господјата, сите оние жени и мажи кои што имаат проблем со својата плодност може да се јават во Newborn Clinic, како што спомене и доктор Айдин, бесплатно да се советуваат и да добијат совет за понатаму ако има индикација да се направи инвитро третман. И пред вториот блок реклами да го слушнеме и второто јавување. Повелете, добре дојде. Ви посакувам. Добар ден, господја. За докторот. И... Благодарам. За до вас имам едно прашање. Поставете го. Колку може да биде пречка за инвитро оплодување присуството на ситни миоми во матката? Добро. Дали се какви се шансите во таква ситуација? Ви благодарам за вашето јавување и ова прашање ќе го одговориме по блокот реклами. Останете, се враќаме по неколку минути. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете G132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Силен имунитет за здраво детство. Gay Kids. iHospital Приштина работи со Relax Laser, најсовремена CIS технологија за отстранување на вашата диоптрија. iHospital ја враќа вашата насмевка. Центар за плодност Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Јас сум Роса. Доаѓам од највисоките планински врвови и бистри извори, каде планината ги допира облаците. Се раѓам со секое утро, кристално чиста и јасна, природно избалансирана, ниско минерална, создадена за секој ден и секој член од семејството. Роса, свежена од највисоките извори. Ако од овој момент сте со фактор здравје, ви посакувам добре дојде во име на тимот и гостите кои што денеска се во студиото, а оно што сакам да го напоменам е темата која што ја гледате на вашите екрани, а е насловена што да направам при инвитро третман. И пред да продолжиме со моето следно прашање, кратко подсетување дека на оваа тема ваш и само ваш гостин е доктор на медицински науки Бирол Айдин, специјалист ембриолог и стручен директор во Newborn Clinic, новиот центар за плодност во Скопје. И пред да продолжиме докторе со следното мое прашање да одговориме на
гледачката која што има повеќе миоми, дали може ин витро успешно да се направи кај неа? Нормално полипите и миомите кои што не сакаме да ги гледаме кај овие процедури, бидејќи обично има негативен ефект. Но нашите клиенти, нашата гледачка гледа дека има многу мали миоми, треба да знаеме колку има. Друго треба да знаеме каде точно се локализирани овие миоми, бидејќи некои мали миоми, ако не се лоцираат во таму каде што се прави трансферот, тогаш не има некој голем ефект на инвитрото, но треба да видиме и да ги локализираме овие миоми, колку се големи, ако не се опасни секако, може да направиме ин витро и ќе се надеваме на успех, но ако имаат, но ако се поголеми, те треба да се отстранат и да почекаме 3-4 месеци за да почнеме да се управи ендометриоми, па да почнеме со ин витро постапката. Кратко само јас да подсетам дека 609-1925 и 609-1925 се двата телефонски броеви на кои што ве очекуваме да се јавите. Слободно задоволство ни е да бидете со нас во наше друштво, бидејќи вие и само вие кои што сте наша верна публика заслужувате да бидете дел од Фактор Здравје, како што се надевам дека и ние секојдневно сме дел од вашето опружување. Она што сакам уште да ве прашам кога зборувате за подготовката на инвитро третманот, дали смее да се консумира во колкави количини алкохол, пример кафе и она што се нарекува бели печива, односно леп, кифли, бурек и сето она што потпаѓа под тие производи. Да почнеме со лебот, кога јадаме премногу леп, кога јадаме повеќе од тоа што му треба на нашето тело, бидејќи тоа се глехидрати, нашето тело го претвара во липиди. Многу е тешко да се отстранат овие липиди од нашиот метаболизам и затоа во нашиот живот дава повеќе оштетување, бидејќи го зголемува body mass индексот и не можеме да го изгубиме тоа по тоа лесно. Секако за време на бременоста може да го оштети мозокот на бебето, што не го сакаме секако. Затоа лебот и белите печива не се препорачува да се јадат за нашето здравје, а посебно за бремени жени. За кафето и алкохолот ќе се вратиме малку подоцна да го слушнеме следното јавување. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, господи, одлично ве слушаме. Во услови кога се работи за намалена подвижност и помал број на сперматозоиди, многи има и квалитетници, правените две неуспешни инвитра, кај мене нема никакви пречки, нема проднос на канали испитана, се е во ред. Што може да биде пречката, дали се повторно во сперматозоидите или пак има некој друг проблем? Благодарам за вашето јавување. Всушност, кога има проблем со квалитетот на спермата, за природна бременост е навистина проблематично. Но, кога ќе почнеме со инвитро, ако има лоша морфологија спермата под микроскоп, имаме нова технологија секако, можеме да видиме 600 пати поголемо сперматозоидите, може да ги анализираме кои има добра морфологија. Например, ако еден пациент има милион сперматозоиди, концентрација. Велиме дека ова е сперма со лоша морфологија, но од жената ќе добиеме максимум 10 јајни клетки, така што тие милиони требаат само 10 сперматозоиди. А лесно е да се најдат 10 сперматозоиди со добра морфологија. И тука има уште еден фактор кој што влијае. Може да биде да не се развива добро ендометриумот. Вели дека нејзините води се добри, но некои работи не можеме да ги анализираме со очи или пак со ехо. Ако не е добра капацитетот на ендометриумот, не е важно дали е добар квалитет на ембрионите. Имплантацијата нема да се случи. Многу фактори се вклучени во ова. Секако важно е спермоморфологијата, но кога ќе почнеме со инвитро, тоа оди во втор план. Првиот план за нас е да бидеме целосно подготвени од женска страна. Затоа, ако имаме добар квалитет на ембрионите, а немаме имплантација,
Не можеме да кажеме дека ова е поради лоша морфологија на сперматозоидите. Ова доаѓа од припремањето на жената, од припремањето на ендометриумот и затоа треба да анализираме некои други работи. Кратко уште да подсетам дека доктор Биро Лајдин, доктор на медицински науки и специјалист ембриолог, доаѓа денеска во името на Newborn Clinic, центарот за плодност во Скопје, кој што достапен вие секојдневно на 02-273-4350 и 077-443-443 или директно можете да го посетите тимот на доктор Лајдин на булевар Борис Трајковски број 44, каде што овој булевар се сече со булеварот Србија во Скопје. Она што сакам уште нешто да ве прашам кога зборуваме што да направам во процесот или во текот на инвитро процедурата или постапката, што се случува кога веќе подготовката е целосна и жената и мажот се подготвени за инвитро третманот, што понатаму кога правите инвитро трансфер, кога имаме веќе конкретна постапка, дали посебен акцент тука се става на жената и на што особено треба да се внимава? После ембрио трансферот, нормално кога ќе завршиме со ембрио трансферот, од прилика 2 часа пациентката станува во нашата клиника. Во тој период, бидејќи ја веднаш после трансфер, не сакаме да добие контракции на матката, затоа тие лежат и ме даваме терапијата, им објаснуваме и потоа одат дома. Преферираме првите 2 дена да бидат максимално колку што може да бидат во кревет, да бидат поопуштени, а после 2 дена им велиме да продолжат со нормален живот. Секако да не прави нагли движења, спорт, тртрчање или да се качува по многу скали, секако без пушење, без алкохол, но секој ден може да пие кафе, но една шолја максимум, да бидат подалеку од стрес. Главната работа која ќе се направи ембрио трансфер, прво треба да верува дека внатре во себе веќе има бебе, второ ќе заборави после 2 дена дека поминало толку време за инвитро, да нема да се прашува самата себе си ќе случили сега бременост или не, ќе заборави и ќе пробува да се продолжи со нормалниот живот. Потоа за патување, бидејќи многу пациенти доаѓаат од странство или пак од друг град во нашата клиника, всушност, секако не преферираме да патуваат, бидејќи кога патуваат, има вибрации, а тие вибрации на ендометриумот му прават контракции. Тоа има негативен ефект, но ако мораат да одат, секако, им даваме дозвола да одат. Кога ќе дојат од странство, може да одат со авион, тоа е пократко. Инаку преферираме да останат првите 2-3 дена минимум во истиот град каде што го направиле инвитрот. Рековте дека тие 2-3 дена први после ембрио трансферот се најважни, најважни во однос на чувството не само на жената, туку и на 20-та партнери, до 14-тиот ден до кога се чека одговорот, односно да се провери тестот за бременост дали е успешен или не, што треба да внимава жената особено, бидејќи на неа е би рекол целиот товар во овој период. Во тој период, во тие 14 дена, кога чекаме да секоја пациентка секако да остане бремена, посебно е тешко од психолошка страна, бидејќи тие цело време мислат што ќе се случи. Секако тука, најважната работа е да има поддршка од сопругот. Тие треба да ги имаат целосна поддршка од својот сопруг. Исто така, после ембрио трансферот, тие треба да се грижат дури и премногу, ако има имаат било какво крварење, ако имаат било каква неувеобичаена болка, треба веднаш да се јават на својот доктор, бидејќи им даваме на нив некоја терапија, и ако има некоја крварење или нешто, некоја неувеобичаена болка, ние им велиме да престанат со некои од лековите, потоа ги ја заштитуваме бременоста на тој начин. Зато треба да бидат многу повнимателни за ова. Од психолошка страна, секако не е лесно да се контролира ова, никој не може да си помогне премногу. Но, општо, кога веруваат во нивната процедура, кога веруваат каде го направили инвитрото, кога веруваат во својот тим, во целата процедура, тогаш се многу поопуштени. Но ако имаат прашање на својот
ако одат од клиниката со некои прашања, секогаш е многу потешко. Затоа ние сме секогаш отворени за сите прашања. Може да се јават дури и на полноќ, ако имаат нешто на својот ум, ако имаат каков проблем. И на тој начин тие се заштитуваат повеќе за време на бременост. Или сигурно да постават некое прашање, ако не има јасен одговор, два пати, три пати, пет пати. И уште еден факт ме интересира, кога после тој 14-ти ден веќе имате успешна бременост, односно бременоста е воспоставена, успешно имплантиран ембрионот и веќе тече бременоста, што понатаму? Дали бременоста во текот на тие 9 месеци кај партнерите кои што се со инвитро, една од процедурите на инвитро третманот се разликува од нормалната или природната бременост? Кога правиме ембрио трансфер и кога таа после 14 дена го добива тестот за бременост, веќе е исто како и природна бременост. Секако се грижиме малку повеќе први до 14 дена, бидејќи дававме хормонска терапија претходно, се правеле стимулација, пункција, пациентката била под анестезија, затоа се многу повнимателни и имаат поддршка од нас. Но ако размислиш кога жената добива, кога нормално станува бремена, некои за тоа дознаваат после еден месец и се продолжуваат со нормалниот живот, прават се, но бебето е таму и се уште е здраво, затоа не е некоја голема разлика помеѓу инвитро и природна бременост. Но секако инвитро бременоста, бидејќи луѓето чекаат премногу за да останат бремени, трошат многу пари, трошат енергија, затоа секако треба да бидеме многу-многу внимателни за време на процедурата и затоа ги имаме овие 14 дена да бидеме многу повнимателни на секој чекор. Инаку, бебето, тоа исто бебе од инвитро или природно, двете ќе бидат сосема здрави, нема да имаат никаков ризик дали од инвитро бременоста. Секако, од бременост некогаш има бременост со повеќе бебења и затоа треба да бидат под контрола, но ако е нормална бременоста, ако се оди како што треба, ќе биде исто како и природна бременост. Нема никаква разлика помеѓу инвитро и природна бременост. И како што рековте, бидејќи инвитро третманот кога се спроведува не само за партнерите двајца, туку и за вас лекарите, првенствено е предизвик да се добие здраво родено бебе, односно дете понатаму да израсне. Кажете ми дали во текот на тие 9 месеци колку што трае бременоста кај оние кои што направиле инвитро третман, има некои дополнителни ограничувања на нешто што особено треба да внимаваат. Рековте дека не треба физички активност и многу да се претерува, може да се работи, но дали еве повторно може да се патува, да се изложуваат на сонце, да прават некои активности кои што може би ги правеле и предходно пред инвитро третманот, или треба повторно да се посветат на себе си пред се? Нормално, после инвитро третман, после ембрио трансфер, секако не чекаме од нив да имаат некоја тешка активност, билиме да престанат со тоа, патувањето исто така не го преферираме. Но нормално може да се продолжат се работат, да се продолжат со својот живот, бидејќи од инвитро ова бременост е како природна бременост, нема некоја разлика. На секако, ако имаат некоја ризична бременост, им велиме да треба да земете одмор од работа, но ако имаат нормална бременост, ако се оди нормално, може да се патуваат, може да се одат на работа, може да се продолжат со социјалниот живот, секако носи некоја граница. Исто така, нивниот сексуален живот, според докторот како ќе им каже, може да се продолжат. Инаку, нема никаква специфична работа која што е со бебе од инвитро. Ви благодарам за сите овие практични совети на научна база кои што се основани, што зборувавме за тоа што треба да направат двајцата партнери во процесот на инвитро третманот. Да нагласиме дека Newborn Clinic работи со Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија, значи тие ваучери може да се користат кај вас. И уште еднаш, како што почнавме, да ви го честитам првото родено бебе во Newborn Clinic со надеж дека уште многу животи ќе бидат родени кај вас и ќе станат успешни луѓе и препознаени во целиот свет. Благодарам уште. Благодарам, доктор на медицински науки Бирол Ајдин, специјалист ембриолог, стручен директор во Newborn Clinic, и Ивона Гуцева, која што денеска ни помогна во преводот, беа гости во Фактор Здравје. Само да подсетам дека Newborn Clinic, Центарот за плодност, ви е достапен на два телефонски броеви 02-2734-350 и 077-443-443. Со овие податоци и информации ве поздравувам и ви посакувам секое добро до утре.
Mm-hmm.